Таневски и сега на спортивната страна. Хименес. Успя да даде топка Хименес. Лашевски беше барем 10 на 15 метри далеко от нея. 6 победи и едно реми. Билансот на Вардар во последните 7 средби од шампионатот, како Благоја Милевски се врати на тренерската клупа. И практично е најзаслужниот што го вклучи повторно Варда во сериозна шанса за одбрана. Тидудата. Удар 1-0! Погодок на Борче Маневски. Гол на почетокот на 17-та минута. Може би за шампионска титула број 7 во црвено-црните витрини. Наивно одбраната на Турновци дозволи проигрување во незиниот 16-тник. Е асистентот во периодот кога краток период, неколку месеци, на тренерската клупа се наоѓаше Никола Илиевски. Чити шанса за 2-0, меѓутоа шансата за 2-0 и многу веројатно во тој случај за заверка на шампионската титула на Варда. Олексиот епилог на сезоната, камоли пак за шампионската титула, како што е о случај со овој надпревар. Степанович. Диагонала за Хименес, шпанецот ќе ја прими таа топка на работ на 16-тникот, па во дриблинг, пенал за Вардар. Дневни... Фаулира сега Јован Костовски, шанса да дое до 22-тиот погодок, успева голманот Димовски на една, топката на спротивната страна 2-0. Таква е насок. Првенството на Македонија, Вардарци многу близко до шампионската титула. Сега Степанович директно бие, брани голмано Стојан Димовски во второто полувреме во кое што... Слободни удари или најголеми дел од прекините. Овој пат Илиевски, директно кон голот, брани Димовски. Беше... Ранджелович му побегна на Дашев, па сега центар шут на Илиевски со лева. Рекохме на почетокот на овој пренос, точно по една декада. Шанса да се бори за титулата, има една екипа која што доаѓа од Струмичкиот регион. Еве сега нова можност, Костовски одлична топка и сега со волеј! Најатрактивниот момент од надпреварот, Стојков! 66-та минута, веројатно за крај. Иако крајот се надзира се уште од Балдовалиев, мораше кон средината, сега повратно од Мојсо, повторно Балдовалиев. Истуркан од Степанович, кој што пружа една одлична партија на средината. Хименес одново му бега на Стојанов, е нова шанса. Ќе видиме ли четврти гол и 4-0 Петров. Составот на Шкендија на почетокот на пролетниот дел од сезоната. Сето тоа говори за квалитетот на Вардар, кој што и покрај тоа што имаше падови во одредени периоди од сезоната, сепак на крајот ќе се искачи највисоко. Ево Петров уште еднаш. Нема петти гол, брани Димовски. Одлично, тогаш има само еден нерешен резултат заедно со овој 8 надпревари.
Сега одново, одново можност. Уште еднаш Петров и Петрова. Сега Стојков. 5:0, 78 минута на преора. Торпедира на мрежата на Турбовци. Немаат милост. Петров. Има доста простор Петров. Костовски на прва до Степановиќ, овој на прва до Хименес. Сега можност да се проигра. Костовски беше сам. Ево го Костовски се мести и и се чини дека имаше таму мал контакт со Валеровски. Во секој случај продолжува акцијата Хименес, ја враќа оваа топка. Средината на игралиштето, да, средината. Сме так. Со тренерот на овој шампионски тим на Вардар, Благоја Милевски. Се вративте на кормилото на клубот, работите си дојде на своје место, Вардар повторно е шампион. Како беше во овој завршен дел од сезоната? Пред се, голема благодарност до оваа прекрасна публика што дојде во овој во толку голем број да прославиме заедно шампионската титула. Голема почит и респект кон моите играчи кои заслужуваат секоја почит од сите душебрижници, така наречени во мак фудбалот, кои сите се сомнева во нив. Они докажа, покажа сиот овој период од 47 дена што сме заедно, дека се најдобри у Македонија и на најдобар начин го заврши првенството. Што беше тоа што му недостигаше на Турново или што го имаше Вардар како предност за освојување на оваа титула? Не би коментирал, тоа го оставам на аналитичарите фудбалски. Повели и приклучи се на Славијата. Страна веднаш обе Хуаје за лидер по слотко за линија, ми се посетно ви назад за Петковски, има да ви се посетно не, па на Машиновски, но судијата Димитар Маскаровски вели дека на Требора се може да продолжи. Сето тоа отвора простор во напад на Вардар, еве сега ухрлање, нема овде чиста ситуација, меѓу тоа ухрла таму Георгије па да стигне пред него. Чисто опасност, има сега можност, се отвора простор за Божиновски, го пронаоѓа Аристовски, обид за центаршут, меѓу тоа е блокиран. Галевски беше, односно, Бојовиќ беше на чистото место, а сега веднаш акција и на суфијата страна. Синјановски, усврлање, можност за центаршут, продолжува напад на Вардар, Костовски на втората стива, повратна. Јовановски, меѓу тоа, се обидува Тетекс, брз лавина против за половина, предусто и за контра, да видиме, за сега одлично се движи топка, да се отвора Начевски, минута и успева да се врати Синјановски, да озиме топката, Костовски, обид атрактивно, заврши неговата рака без намера во лицето на Петковски, но продолжува нападот. Сега можност на центар шута на втората. За него, а се чувствува и отсутството на Степановиќ, кој што го напушти Вардар, кој што беше извонреден плеймейкер, човек со одлична дистрибуција на топки, кој што знаеше со прецизни пасови да овозможи шанси за постигнување гол. Е, сега Јовановски подека презема неговата улога, убаво фрлање, меѓутоа да видиме дали ќе има завршница. Петров во 16-етникот, Георгиев повратна, Петров е 1-0. Ева го. Од прв... Убаво минува сега ова проигрување во нападот на екипата на Тетекс. Се уфрла Божиновски на работот 16-етникот. Егита Тетекс ја губи топката. Вардар отвора нова полуконтра. Еве чисто уфрлање Георгиев. Бие Георгиев и интервенција на Манчевски во последен момент. 50... Гри за екипата на Црвена Звезда. 27 во борачот Чачак, а почна во Пријевља. Јовановски, од десната страна, нов центар шут, шанса за Костовски, еве позиција за гол и останува 1:0. И сега добро нафрлена топка, но Захов импонира вечерва со сигурност. Имаше една ситуација во второто полувреме, кога успеа извонредно да одбрани. Хименес, одлична топка и да видиме што ќе биде од сево ова, нема гол. He stole so many hearts burning the flames.
We only have few days. You know that it's something you won't forget. Стойко, простор за Цикарски, има време да център шут, опасно нахвърлена топка. Звучни минава Варда. Георгиевски, лошо задаване за Бурчано. Веднъж топка за Стойков, но погледнете, двайца футболери дома. Без разлика на него да хвали. Захстан. И Драган врати се на период мяч. Дека пет мина от тој и овој состав на Вардар се сега. Поинтот да ви беше дека знаат, имаат почувствувано како е да се игра значаен надпревар во извонреден фудбалски амбиент, токму во оваа фаза од Лигата на шампионите. Еве центар шут меѓутоа уште еднаш. Сети ако во неа се само двајца, Пио Вакари и Станчиве сам лево, и натаму Пио Вакари и сакаше да ја подкопа таа топка, таа го проигра втрчањот Станчиве. Еве она што велам дека не е најтехнички квалитетен кога се работи за игра. Надвор од 16-етникот Петров, има Хименес десно. Побрзо треба да иде тоа додавање. Дали Хименес може да го проигра? Костовски центар шут кон него. Костовски шут е! 46-та минута. Еве што значи вистинска акција. Војович. Релич. Убаво двојно со Хименес. Може ли да продолжи оваа акција? Потребно Хименес. Релич. И натаму Хименес, Шпанец има можност сега за добар центар шут. Еве на втората статива, кон Костовски, добар удар, штета! Дава шанса на Јанко, млад, талентиран, се уште 19 годишни, кој до прва за шпорува во првата изгледа на Астеја. По левата страна, напалена топка, меѓу тоа така Шану. Ја прима мирно на топка. Бојович, цврст. Во скокот, сега Темелков отворена е таа лева страна, една топка кон Стојков, ќе го сочека Цикарски да скрстат и натаму Стојков, брз Стојков, одлична позиција, повратна, Костовски не доаѓа топката, пета! Ова е шанса повеќе за индивидуалците на Вардар да се прикажат себе си во по-добро светло, па така и овој потек сега на Георгиев, му бега на Шукала, штета, двајца играчи. Стејавува откако поведе со 2-1. Освои топка Бојович, услови за контранапад на Вардар. Повлекува Георгиев, сега по десната страна. И топка кон Костовски, меѓутоа Петров. И Лаков. Надеваме дека во завршите 6 и уште плюс некоја минута од судијата
ке може да избегне евентуално пораз, иако се намали акциите на Вардар. Ево Костовски сега сам може да завршува. Убава топка за Георгије. Како... Костовски, ово се загради, чиста позиција за Костовски, штета. Има ли сега можност? Поврат на уште еден центар. Почетокот на вториот дел, ветувачки. Обид да се проигра Георгиев. Инаку да подсетам уште еднаш, празен е стадионот поради казната на Вардар за нередите што беа напредат против Пелистер. Петров и пропушта 100% шанса, сепак 1-1 стрелец на голот Маневски. Во третата минута од второто полувреме Вардар израмнува на 1-1. Степанович, одлична топка за Маневски, нова шанса и да видиме играта продолжува. Во непосредна близина беше судија најистурен во нападот на Металург. Крсте. Со фаул Крсте ќе освојува топката, реагира на оваа одлука на проигран Петров. Еден на еден Солјанчевски, шанса за фудбалерите на Вард. Интервенција на Крстев. Георгиев. Многу е брз Георгиев. И брани Павлович. Степанович. И кој ќе биде побрз да видиме во овој дуел. Маневски сам пред голот. И спасува Павлович. Маневски ќе биде јунак трагичен. Целите 90 минути имавме контрола на играта и доминација потполна. Имавме, поготово второто полувреме, беше тотална доминација наша со 2-3 прилики за гол, што беше потешко да се промашат, нема да се дадат, али се на се, тоа е фудбалот, ако не даеш гол, ќе остане нерешено. Така, честитки до двете екипи на Фери коректно, мислам дека имаше прав дерби на фудбал денеска. Thank you.
things for you every day. I got these feelings for you every day. I got these feelings for you every day. I got these feelings for you every day. These feelings for you. Silence is killing me.
се врати назад, убава топка сега за Георгиев, има 20 своји соиграчи, Ком Костовски ќе биде тоа првиот турнир. Потоа во победа во Грција, во Ираклис, во Македонија, Ѓорче Петров, во Панилиакос. И да имаше контакт тука за најстрога казна, не, вели судијата од Охрист Маријан Ецковски. И веднаш на своја позиција, оди во нападот во 60-никот Костовски. Петров отишол лево во окон Костовски, Цикарски треба да приде, но нема кому да центрира, затоа малку ќе почека. Ова топка за Петров, густо е тука многу кол Костовски, повратна за Маневски, брани одлично Баснарков. Еа првата. Ева, Милевски. Борусија Дортмунд во кубот на Пиповите, 0-0 во Марибор, 2-1 на Вестфален пораз. Да, во неговиот профил стои дека бил и дел од Црвена Звезда во еден период. Да. Ева одлична ситуација, Костовски не успева по центар шутот. Напад во Бранови, нема офсет повторно, да видиме стигнува ли сега Маневски. Малку и Баснарко беше таму овие втрчувања на Маневски и особено на Георгиев, кој што се уште не се најде во таква ситуација, знае да одработи такво нешто. Еве го Петров, добро минува сега на левата бочна позиција Филип Петров. Оди сам сега во индивидуална акција. Петров има шанса за удар и прекрасен гол. 1-0. Одлична акција, тргна Петров, долго ја влечеше топката, одлична мина тука по левата страна, влезе во 16-тикот, нерешително некако и Баснарков и дефанзивецот Џафери и потоа елегантно гледаме уште еднаш оваа ситуација. Гледате покрај Џафери со една лажичка така наречена, убаво, прецизно, ефектно, Вардар има водство сосема заслужено. Дебитански во сезона. Во купот против Euromilk во осми на финалето го играат првиот надпревар на 23-ти. Му гостуваат на Силекс, три дена подосна. Играат реваншот со Euromilk, но да видиме дали има шанса за 3-0. Топка на Георгиев. Влезе и во сениорската репрезентација. Го повика Чеде Аневски, нашиот селектор, заедно со остава Степанович, да видиме. Еве добра, чиста ситуација сега. Оди напред Петров, многу слично како претходно. Удар на Петров. 3-0. Многу слична ситуација како во финишот на првото полувреме, со тоа што тогаш имаше фудбалер пред него, уште на половина на терен, а сега доби убава употреблива топка. Нешто пократок спринт и потоа убава елегантна завршница, нешто како полушпиц со надворешно ефе, во секој случај прецизно за 3-0. Браво. За да го одржат просекот од толку на домашен терен. Зошто да не, добра е цифрата. 11 и сега 3-14 на последните 4 надпревари. Еве ситуација за тоа. Браво. 4-0, ама го поводи. 78 минута, 7 гол во првенството, втор на овој надпревар за Костовски. Веле мајсторски потек, почнувајќи од Цикарски, неговиот центар. We only have few days, you know that it's something.
his love won't fade away.